Драги ученици, ни дојде крајот на школската година. Кратки, но слатки ни беа деновите кои ги поминавме заедно. Сакам да ве пофалам за трудот кој го вложивте во оваа учебна година, која придонесе успешно да го завршиме второто оделение. На пандемијата да ѝ кажеме довидување и во училишните клупи повторно да другаруваме. Затоа што другарството го дуплира задоволството, а ја дели тагата. Другарството е најретка птица на земјата. Со другарите се смееме и се радуваме. Со вистинскиот другар си ги простуваме грешките. Другарството е како цвеќе, треба да го негуваме. И да се грижиме за него да опстане. Добриот другар се познава во неволја. Добриот другар се сака и почитува. Да најдеш верна другарка е исто како да си го пронашла богатството. Пријателите треба да се стекнат пред да ви бидат потребни. Пријателите доаѓаат и си одат. Но оние вистинските секогаш се тука. Подобро е да му простиш на непријателот, отколку на пријателот. Јазикот на пријателството не е составен од зборови, туку од разбирање. Вистинските другари си позајмуваат училишен прибор. Понекогаш си ја делиме и ужинката. Без другари е тажно. Другарството е важно. Добри другари тешко се наоѓаат. Уште потешко е да се изгубат. И невозможно е да се заборават. Другар е некој кој знае сѐ за тебе и уште те сака. Денеска е 1 јуни, календарот покажува. Уште 10 дена само учење останува. И до лето збогум треба да си кажеме. Во септември ќе се видиме. Лето брзо проаѓа, летото ни доаѓа. Збогум, збогум за училиште, летен распуст е. Летни, летни топли денови, игри, песни, насмевки, долги морски или езерски плажи песочни. Пролет, пролет брзо проаѓа, летото ни доаѓа. Збогум, збогум за училиште, летен распуст е. Летни, летни топли денови, игри, песни, насмевки, долги морски или езерски плажи песочни. Почитувани родители, драги ученици, голема благодарност за вашата поддршка во реализацијата на онлајн наставата. Само заедно можеме да ги насочиме нашите деца кон вистинската патека во животот. Ви посакувам овој летен распуст да си го поминете во добро здравје, игра и весели моменти. Се гледаме повторно во септември со нови сили и успеси.